Загубената кукла. Еден селанец од едно планинско село одеше на пазар в град. Патем се размислуваше: „Ќе купам сол, шеќер и кафе за дома. На жена ми фустан, а мене нови опинци за празникот. Но на ќерка ми што да ѝ купам? Фустанче има и чевличиња има. Навистина, што да ѝ купам на мојата мала ќерка за празникот?“ си мислеше тој. Патот беше долг, а за сето време не можеше да смисли со што да ја зарадува ќерка си. Најпосле, кога дојде во градот, во еден излог виде убави кукли и се зарадува. „Кукла ќе ѝ купам на ќерка ми, убава кукла.“ „И што?“ ќе прашате, зарем овде не завршила приказната? Па не, токму одовде почнува. Накупи селанецот сѐ што му беше потребно, се качи на коњот и тргна да си оди. Во дисаѓите беа сместени сите купени работи, а најодозгора куклата. Убава кукла со сини очи, руса кадрава косичка, румена насмевнато лице. Но кога коњот се поискачи по планинската патека за кон селото, куклата се закачи за едно гранче и падна. Падна на патеката и тажно офна. Од топотот на коњските копита човекот не ја чу. Одмина. Зад него во ноќта остана малата убава кукла, уште непогалена со детска рака. Ноќта беше темна, страшна, никаде никој, само нешто низ листите како да се заканува, како да застрашува. Куклата мошне се исплаши и заплака. Лисицата, одејќи на ноќен лов, штракна со очите и ја здогледа. „А, што плачеш, кукличке?“ „Страв ми е овде сама, земи ме со тебе, тетко“, замоли куклата. „Да те земам јас, хи-хи-хи, а што ќе ти правам? Да си кокошка, пиле, петле, ќе те земам. Но ти си од гума, не си ми потребна. Ајде, со здравје остани.“ Не знаеше кутрата кукла каква е лисицата, па се наташи што не е кокошка, пиле или петле. Мина зајакот оттука и ја праша: „Зошто плачеш, кукличке?“ „Зашто не сум кокошка, пиле или петле. Другарче, земи ме со тебе.“ „Да си зелка, морков, ќе те земам, но ти си од гума, а ние зајаците не јадеме гума“, рече зајакот и скоком избега. Пак заплака кутрата кукла што не е зелка или морков. По некое време ете ти го волкот. Тапа тупа, застана пред неа, покажувајќи ги своите оштри заби. „А, зошто плачеш, кукло?“ „Зашто не сум зелка или морков. Те молам, чичко, земи ме со тебе.“ „Да си овца, јагне или овен, да те земам, а вака гумена нема зошто да си ми“, изржа волкот и тргна по трагата на зајакот. Остана куклата да тагува што не е овца, јагне или овен. Се токмеше пак да заплаче, но забележа дека се разденува. Тоа ја зарадува. Погледна кон исток, таму некој чичко запалил голем огин. „Изземнав“, помисли куклата, „ќе се згреам на големиот огин.“ Наеднаш чу разговор. „Овде некаде е паднала, патекава е тесна, па се закачила на некое гранче“, зборуваше машки глас. На куклата и се причини како да слуша познат глас. „Сигурно е оној чичко“, си рече, „вчера што ме купи од продавницата.“ Во тој момент на патеката се покажаа две жолти чевличиња, над нив шарено фустанче, мило детско лице и кадрава косичка со црвена панделка. И токму кога куклата сакаше да рече „Овде сум“, девојчето радосно ги рашири рацете. „Тате, еве ја мојата кукличка!“ Ја зеде од земјата и топло ја гушна. Врз сините очи на куклата трепереа две солзи радосници, две бистри капки сребрена утринска роса.